Неколку кражби на различни места во Полошкиот регион се случиле во изминативе денови. Вчера вечер околу 21 часот, засега непознат сторител маскиран со шал на лицето и качулка на главата, со пиштол влетал во маркетот Кипер во блок 77 во Тетово. На едната од двете вработени таму и побарал да му ги даде сите пари, зашто во спротивно ќе го употреби пиштолот и ќе пука. Таа не наседнала на заканите и ја затворила касата. Тогаш разбојникот и го одзел кожниот паричник, во кој имала 1400 денари и три банкарски картички, пошто веднаш избегал во непозната насока. Во гостиварско Чегране пак, ноќта помеѓу понеделник и вторник, непознати сторители го искористиле невниманието на домашните и незабележани од никого провалиле во куќа. Според полициските информации, тие од спалната украле златен и сребрен накит, три комплети Сваровски, рачни часовници и друга бижутерија. Разбојници украле и 146 зимзелени дрвца во тетовско Жилче од кругот на ЗИК Борец, причинувајќи вкупна материјална штета која се проценува на околу 72.000 денари. Полицијата презема активности за расветлување на трите случаи и откривање на сторителите.